Почитувани, со оваа влада, предводена од СДСМ и ДУИ, навикнавме на создавање паралелна реалност и надавање погрешно име на нештата. Предлогот за воведување така наречена еколошка такса за горивата не отстапува од ова востановено правило. Тоа се гледа од образложението што го нудат владата и незини челници за причините за воведување на оваа давачка. Целта наводно е да се придонесе кон заштита на животната средина преку поддршка на транзицијата од користење фосилни горива кон обновливи извори на енергија. Не убедуваат дека зголемените цени на горивата почивале на познатиот принцип загадувачот плаќа. Овој принцип, предложен од економистите пред точно 1 век, е сосема во ред, но повикувањето на него во случајов представува класична злоупотреба и замена на теза. Значи ли ова дека сите корисници на автомобили, сите транспортери, вклучително и врштелите на јавен превоз во земјава се загадувачи? Се разбира дека не значи. Наместо да се воведе построга контрола на мерење на емисијата на издувни гасови при регистрација на возилата како основа за примена на принципот загадувачот плаќа, во овој контекст се предлага линеарно зголемување на цените на горивата за сите корисници, без разлика на видот на превозното средство. Дали преку зголемени цени на горивата ќе се намали користењето на возилата? Се разбира дека одговорот е негативен. Од досегашната практика може да се заклучи дека зголемувањето на цените до одреден степен не влијае на намалување на потрошувачката на горивата. На тој начин се губи смислата на презентација на овој намет врз стандарот на граѓаните како еколошка такса. Несомнено, воведувањето на дополнителна давачка на горивата преку зголемените цени ќе ги зголеми приходите во државниот буџет. Зголемените цени негативно ќе влијаат врз стандарот на граѓаните и ќе ги зголемат трошоците за транспорт на стоки и патници. Дополнително, евентуалното воведување на оваа нова давачка доаѓа во изразито непогоден момент кога цената на суровата нафта на светските берези е висока и се очекува нејзин тамошен раст. Имено да подсетиме дека во последната година цената на суровата нафта на светските берези е зголемена за цели 90%, само последниот месец е зголемена за 10%. Ова секако ќе влијае на зголемување на малопродажните цени на горивата. Почитувани, ова значи дека не треба да очекуваме некој позначителен ефект од оваа нова давачка врз однесувањето на граѓаните. Мерка дека има претежно фискален ефект на зголемување на приходите во буџетот. Таа нема никаква врска со екологијата и заштита на животната средина, туку представува само друго име на кризен данок. А познато е дека кризните даноци по правило се воведуваат по завршување на одредена кризна ситуација, а не во ек на самата криза, за да не ја продлабочат дополнително постојната криза. Во моментов рече секаде во светот се забележуваат високи стапки на инфлација. И во Република Македонија се соочуваме со највисоки стапки на пораст на трошоците на живот во последниве 10 години. Владите и централните банки будно ја следат инфлацијата и се подготвени да преземат мерки за нејзино намалување. Овој чекор на зголемување на давачките за нафтата и бензините ќе има токму спротивен ефект, односно ќе предизвика пораст на цените, затоа што нафтата е инпут во секој производ и услуга. Повисоките цени ќе значат помала потрошувачка, а помалата потрошувачка ќе значи помал раст на македонската економија во споредба со другите земји. Помалиот раст ќе значи дека државата ќе мора повеќе да се задолжува, а фискален простор за задолжување веќе нема. Навистина станува збор за една несоодветна и штетна мерка. Благодарам на вниманието, погледте ако има некои прашања.